Ка почитувани гледачи, продолжуваме со овој сегмент во кој што јас сакам да поразговарам малку за тема која што е надвор од овие политички превирања во Македонија, кои што се одвиваат низ собраниски, судски, партиски форуми и простори. И затоа го поканим во студиото господинот Сергеј Зафировски, кој што е извршен менаџер на една организација која се вика Insider ID, а кој што беше еден од главните презентери на една конференција која минатата недела се одржа во Скопје, а која беше посветена на дигитализацијата. Во суштина се работи за тоа докаде е Македонија во споредба со светот, па и со регионот и така натаму, во користењето на можноста да ги користи дигиталните платформи за купување, продавање и така натаму на пазарот за трговија, ако сакате. Што представува всушност, Сергеј, дигитализацијата? Што е она зашто се почна, бидејќи мислам дека и тој концепт дури во македонски услови има различни толкувања? Вака, значи, прво се благодарам на поканата да присуствувам тука на емисијата. Ретко не викаат вака, најчесто е за проблеми решавање и пред компјутер. Убава тема, започнавме у петокот заедно со Г7, значи збориме за дигитализација на македонската економија. Тоа е малце покомплицирана тема од вообичаено што се перцепира. Не е тоа купување и продавање онлайн, тоа е купувањето и продавањето е само срешата на шлабот. Значи дигитализацијата опфаќа многу други аспекти во работењето на фирмите, не само онлайн продажбата. Со други зборови, за да стигнете нешто да продадете онлайн, треба да имате друг процес зад себе кој што веќе ве довел во ситуација да можете да настапите. Апсолутно, значи дигитализацијата претпочита, значи од комуникација со вашите партнери, вашите клиенти да биде електронска, до мейлови, до значи целокупното нешто што на фирмата сега го работи на традиционален начин. Ако користи технологија, тоа е више навлегување во дигитализацијата. Зашто викам дека тоа е последниот дел, уствари е електронската продавница, заради тоа што вие да испорачате еден производ, треба да имате комплетно позадинско решение што тој производ би го испорачал до крајниот корисник. Докаде е Македонија во споредба, ајде ако не со светот, макар со регионот во таа подготвеност на тој дигитален пазар да се настапува? Вака, значи регионов наш е малце поспецифичен за разлика од западноевропскиот, зборам развиениот, па и развиениот е веќе и Кина, ако земеме така. Како да не? Така да не можеме ние да се споредуваме. Не можеме да се споредуваме заради тоа што културолошки сме многу различни, не можеме да се споредуваме заради тоа што навиките се многу различни. Менталитетот е поеден. Прост пример ќе дадам, значи една од причините зашто македонците не купуваат на интернет е времето што го имаме на располагање. Значи македонецот, едноставно македонците имаат време да купуваат, едноставно имаме супермаркети на 20 метри по еден. И едноставно, он поедноставно е да оди да искочи да го купи производот, отколку да нараша нешто онлайн. Па добро, тоа може да им не е лошо, тоа е некаква друг социјален момент. Луѓето сакаат да си поразговараат во продавница со касиерки, да го опипаат производот, можеби и тоа е некаква, да кажем, постарите генерации може тоа постарите генерации. Какви се подготвени компаниите за ова? Вака, значи компаниите кај нас тука е многу е комплициран проблемот зашто ние не сме дигитализирани и до кај е процесот, заради тоа што тој е мултидимензионален. Значи не можеме да разгледуваме дигитализацијата како сама по себе. Прост пример ќе дадам, за да имате вие дигитална трансформација мора да имате менаџери, а и вработени што тој процес ќе отераат. Менаџерите од една страна кај нас се до некаде образовани, со честни исклучоци, и они го разбираат малци исклучоци има, али тоа е ретки се. Генерално, они како што разбираат дигитализацијата, така ја пренесуваат према тие што би требало да извршат, а тие што треба да извршат па имаат многу малце од каде да научат како тој процес се одвива. Меѓу другото, значи ние сме мали фирми, 94% од македонската економија е мал и среден бизнис. Што се бенефитите на дигитализацијата? Што имаат ќар компаниите од тоа што ќе настапат на дигиталниот пазар да ги продаваат своите производи? Вака, според мене и според нас како фирма, меѓу единствените опции на македонската економија да искочи надвор од Македонија е ние да бидеме дигитални, значи да продаваме производи наши надвор од Македонија. Ако ние немаме иновации, ако не се вклучиме во тој процес на дигитализација, што ние уште чекаме да дојде, значи на било која конференција сега кај што присуствувам викаат ќе дојде дигитализација, значи дигитализацијата дојде, не одминува и горе-доле ако не се вклучиме ние во процесот. Имат ли што да понудат тој пазар? Можеби немаме производи што може да ги понудиме некој да ги купи во Кина. Ние имаме што да понудиме. Проблемот е што ние сакаме да го понудиме на наш начин. Како и све друго што нудиме, така и тоа е. Светот да се прилагоди на нас, не ние на светот. Ние сме Македонија. Така да интересно е што
Исто како и за сите други производи, така и за дигитализацијата, ние сакаме некој наш квази модел да измислиме, што едноставно ние сметаме дека сме најдобри и да го пласираме тој производ надвор од Македонија. Колкав е потенцијалот на пазарот во Македонија и колкава е реалната дигитална трговија? Вака, значи, ние во петокот презентиравме и настана малце недоразбирање некој помеѓу тоа што се пласираше како информација. Значи, ние вршиме проценка, заради тоа што ние сме агенција за истражување, вршиме проценка на пазарот. Значи, не е битно колку изнесува тој во моментот, зашто тоа е историски податок и тоа е многу важно. Значи, да видиме до кај сме стасале. Колку е тој во моментов? Може ли да се процени? Од прилика околу 60 до 70 милиона збориме за производи што ги купуваат физички лица за сопствена употреба. Евра, говориме годишно 60 до 70 милиони евра. Значи, во тоа врегува и Алибаба, во тоа врегува се? Апсолутно све. Да живеат Визер и Групер, мислам дека не научија како да купуваме онлайн. Али генерално ние проценуваме дека моментално пазарот за што би можеле ние да го опфатиме од прилика околу 130 до 140 милиони евра. Тоа би се рекол барем дупло од ова што сега постои. Барем дупло. Значи има луѓе, проценивме според истражувањето што ги правевме дека 66% од луѓето веќе имаат купено во текот на животот нешто. Ако еднаш кога го направиле тоа однесување, голема веројатноста дека ако се доволно стимулирани добро, дека повторно ќе го повторат. Некако не заживеа, да речем, имаше компании како Скопски пазар, Веро и така натаму, не заживеа дури ни тие купувања на интернет за да ви ги донесат производите дома, или ја можеби не го следам тоа доволно добро. Зошто тоа не може да заживее? Тоа пак се сведува на менталитетот или заради времето? Најмногу заради времето, заради мислите, македонците се невработени, имаат време да се шетаат и да купуваат низ предавници. Па не ви рекол дека се невработени, се тоа е тема сама по себе си. Ама седат долго време на Фејсбук, седат долго време, гледате што се сати и денови се трошат во политички преписки, во лажни вести. Има паузи за работа, имаат време многу. Значи македонците имаат многу време, замислете, ајде да споредиме со Америка, значи таму 40 минути они патуваат од местото на живење до локацијата што треба да купат намирници за дома. И се место да го вложува тоа време 40 минути да купува намирници, он ти ги порача и ги добие за не мора ништо да вложи во ствари од времето. Освен тие 5 минути. А кај нас ако нарача исто му се фаќа кога може да се симне доли да ги купи за 2 минути. Колку е сигурна трговијата на интернет? Колку е сигурна дека нема да бидете излажени и дека парите што си ги платите ќе стигнат и производот ќе го добиете? Значи, вака, збарам според вашите истражувања. Една од двете најчести причини зашто македонците не купуваат онлайн е стравот од злоупотреба на личните податоци. И до некаде со ова све што го слушаме со Facebook, со Instagram, со протокни информации е оправдано на некој начин, ама не е оправдано во Македонија заради тоа што ние имаме многу добро решен систем за како идат тие плаќања. Значи вие во моментот кога сакате да купите нешто од македонска страна, вие се всушност на веб страната на банката и тоа е 100% сигурно, 100%. Мотаме. Мислам се работи за банкарски систем. Така да колку што може тој да биде сигурен, толку значи може да се каже дека тој дел од проблемот е решен, таа е загадка. Тој дел од равенката е решен. Апсолутно. Меѓу единствените проблеми што се решени, или генерално да, мислам тој проблем е добро и тоа одлично решено во Македонија. Добро, бидејќи вие се занимавате со години со истражување на тој пазар, правите разни анализи, ги следите трендовите така натаму. Одиме ние во некаков понапреден развој во таа смисла или стагнираме, зад регионот сме, не ги постигнуваме своите можности? Со други зборови, која е вашата проценка, како ќе се движи динамиката понатаму на овој трговски феномен, тргување на интернет? Тоа зависи од две работи. Како и да е, ќе има раст сигурно во иднина, заради тоа што помладите генерации остаруваат, што е нормално, од година во година. Така да со остарувањето на тие генерации ќе се зголемат и со сигурност интернет трансакциите. Ние проектираме дека ќе биде помеѓу 1,5 и 2% годишно. Само? Од прилика, од вкупен број на жители, се зборам како фонд на потрошувачи. Така да и тоа не е мал број. Тоа е првиот аспект. Вториот аспект е колку ќе се зачести понудата. Ние сме се и тука има еден културолошки момент кај што фирмите сакаат да настапуваат сами. Не можеш да настапуваш сам, нешто што не можеш ни сам да го направиш. Ако треба електронска продавница, отворете електронска продавница, заедно со уште 10 други компании. Тоа значи дека се неопходни посредници некакви, Алибаба некаков македонски? Апсолутно. Или посредници, или што ги викаме конзорциуми или кластери, кај што тие заеднички ќе настапат со една иста платформа за тргување. Зошто никој досега не се сетил на тоа?
Па заради тоа што тој културолошки момент на избегнување на партнерство, на нели ние сме најдобри со дуел, секој го чува своето и заради тоа никој не иде никаде. Рачунајте, ако треба се вложат 10.000 евра или 15 или 20.000 евра за развој на система, многу повеќе пари требаат. Многу е поедноставно ако вие влечете и ноу-хау, и знаење, и ресурси на крај крајва, и човечки, и финансиски од 5-6 фирми, отколку една сама да го финансира тоа. Значи, вие да имате исплатливо сами да го финансирате, треба многу голем обрт да имате уште во самиот старт. Ако добро разбирам, значи на фирмите можеби не им се исплати се уште да излезат на интернет. На мали фирми апсолутно, заради тоа што тој систем тоа мора да се кластира. Апсолутно. Па видете, па ќе кажам како и на почетокот, Македонија 94% и било која земја во светот се мали и средни фирми, микро мали и средни фирми. Тоа се фирми што имаат ограничени буџети. Ние не сме, земам и мојата фирма како нашата фирма како пример. Значи ние немаме стотици илјади евра да земеме да инвестираме во платформа за тргување. Ние едноставно зашо јас би развивал нешто кога би можеле да искористиме партнерски со некоја друга фирма, дали може е конкурентска, можеби не е конкурентски однос со нас, али да се искористи тоа едноставно. Има ги такви иницијативи во рамките на стопанските комори, има ги такви иницијативи за кои вие знаете можеби во рамки на некакви специфични кластирања, или треба пак USA да дојде и некаква Европска унија да ни формира, како ги викаат, ресторанти посредници и така, и после ние да се будиме, еве овие. Не, па за среќа сега пред некој време ние сме тамо членки во Асоциација за електронска трговија за e-commerce. Господјата Нина Ангеловска го отвори тоа од Групер, ја основаш, она основач. И тие се занимаваат конкретно со унапредување на електронската трговија во Македонија. Имаат иницијативи, што ме радува многу, не само иницијативи, туку и работат на случајот, за разлика од многу други што до сега беа, нели, имаш иницијативи, ама никакви реализации. Али генерално има придвижување и јас сметам дека тој пазар ќе расте и со повеќе од 2%, се надевам дека ќе расте, зашто 2% е стварно во 21 век за некоја работа што едноставно е движечка во светов кај да се развива е жално. Сергеј Зафировски, благодарам на овој многу интересен разговор. Ние, почитувани гледачи, продолжуваме со нашата содржина која е кујна, а кујните во Македонија се прилично, особено пицериите, се прилично овој delivery сервис ставени на интернет, така што ова што денеска ќе го гледате како рецепт, обидете се, побарајте, можеби негдека постои да можете да го купите и да ви го донесат до дома доколку платите по интернет. Ви благодарам за овој дел од денот, се гледаме повторно веднаш после нашата емисија во која Маја ви готви ново јадење во кујната.